веќе во православните христијански храмови во во Прилеп се спроведува хуманитарната акција во организација на неформалната хуманитарна организација Свети Никодим Тисмански и Прилепски, а наш гостин денеска е токму представникот од организацијата Драган Роковски. Добар ден, добро дојдовте во радио што се гледа. Добро дојдов. Причина и повод е токму хуманитарната акција, да ни кажете нешто повеќе, до кога ќе трае хуманитарната акција, веќе дел од луѓето, православните христијани кои што ги посетуваат храмовите, се запознати, но ќе ни биде драго ако се повеќе луѓе се вклучат во хуманитарната акција. Да, во секој случај, тоа е и целта на таа хуманитарна акција, да вклучиме што повеќе луѓе верници да не посетат и да ја направиме оваа акција што успешна. Значи, самата акција пред 2-3 години траеше на самиот ден Цветници. Тогаш се одвиваше таа акција, но сега ради сите овие состојби кои што ни се наметнаа, едноставно даваме малце поголем простор, значи една недела. Кутиите веќе се поставени од понеделникот, се собираат средства до самиот ден, до Цветници, до недела. Акцијата, значи, како и секоја година, се спроведува на истиот начин, се поставуваат тие познати црвени кутии, кои што собираат средства за оваа хуманитарна дејност. Исто така, верниците можат да носат и храна, продукти во храна, значи, обично напоменуваме таа храна да биде нерасиплива, да може да постои, или добар дел од овие семејства кои што ги пуштаме овие пакети, немаат ни струја за жал, немаат ни каде да ја чуваат таа храна, немаат фрижидери, треба да биде баш така нерасиплива да може да постои. Таа е акцијата обично за Светници, ние како хуманитарна организација правиме две такви акции во годината. Ова е 15-та година поред како ги правиме овие хуманитарни акции. Првата акција правиме за Божик, односно за Свети Никола, и ова акција за Велина правиме на Светници. Значи, тие два дена Цветници, Свети Никола не се случајно одбрани, значи ги одбравме затоа што на тие денови скоро цел Прилеп, сите прилепчани ги посетуваат прославните храмови, и да го искористиме тој момент за таа хуманитарна акција, затоа и тие се како денови одредени за акцијата. Но тоа се убави два празници кога луѓето и семејства да навистина е убаво да имаат побогата трпеза отколку она што ја имаат како секојдневие. Да. Така да верувам дека е исто така и добар повод да им се збогати трпезата на овие два убави празници. Да, тоа е целта, значи, за вегетарианските празници, оние семејства кои ќе го бидат пакетот, да можат така скромно си ја постават масата да се го пречекаат тој голем празник достојно на како што заслужува секое семејство. Генерално, за колку семејства станува збор, дали се менува таа бројка, какви се сознанијата, односно, како ова неформална организација ги избира семејствата, бидејќи тоа е често прашање? Да, бројот се зголемува секоја година, за жал. Значи, на самите почетоци се сеќавам, почнавме со некои помалце од 30 пакети. Сега сме стасани, еве последниве две акции ги правиме со 130-140 пакети. Се зависи од средствата кои ќе ги собериме за таа акција, но во секој случај се трудиме сите тие средства кои што се собрани да ги поделиме подеднакво за сите тие семејства и да направиме 130-140 пакети. Е, сега што се однесува до она како се одбираат тие семејства, значи во консултација со свештениците, така и се роди таа идеја за оваа хуманитарна акција. Нали, во разговор добивме доста информации дека има многу сиромашни, загрозени семејства, некои во моменти, значи, се погодени од некаква криза. И така се роди таа идеја да ја почнеме оваа акција, така ја почнавме. Во секој случај, значи, од кога ќе се направи тој список од тие семејства, кои што преку свештениците се пријавиле во хуманитарна организација, значи, за жал, немаме можност, можеби, за сите да ги направиме тие пакети. После тоа, значи, свештениците, пред да се испорачаат пакетиве, правиме еден разговор заедно со сите свештеници да одбериме, значи, кој од нивната парохија или нивната епархија се најзагрозени од тие семејства и на кого треба да му ги дадеме тие пакети. Ако оваа година прескокнеме едни, другата година одиме кај други, но се трудиме да можеме секаде да поделиме. Но вистина е тешко да се направи комплетно, да се помогне на сите оние што бараат, од повеќе причини. Значи, една причина е, значи, ние планираме да направиме 140 пакети, додека го правиме тој план и додека се правиме акцијава, се пријавиле повеќе од 160. Разбирате, вие че сте направиле 140. Многу е тешко да се одделат после тие 20 плюс да се направат, но не дуваме некакви средства, некаков начин, значи, во секој случај,
кај нас во црквата Благовештени имаме една кутија, една каса која што со благослов на дедо Петар е поставена и преку теку на цела година собира такви парични средства. Па гледаме, значи, да ни останат некои парични средства, оние кои што ќе дојдат после таа акција, нели не сме ги опфатиле од некоја причина, пробуваме на тој начин да му надохнадиме или било како некако да се појди во маркет да се спаза или да му се направи некако пакет сличен на овој што го добиле другите и така. Значи, во секој случај гледаме да помогнеме секаде онаму кај што ќе побараат помош луѓето. Но во секој случај пак, морам да напомнам, морам да се исконсултирам со парохискиот свештеник. Значи, последно време имаме доста такви случаи каде што луѓето сами идат и се пријавуваат. На сите сум им кажал и на свештениците нормално, мора да соработуваме. Мора овие средства кои што сме ги добиле од луѓето да ги намениме точно за оние што им требаат. Не смееме да направиме грешка, се случува нормално, сите што работиме грешиме, таки ние некојаш може би ќе сгрешиме и ќе дадеме на некого. Не мислам дека не треба да им дадеме, сигурно че им некој побарал помош, сигурно му треба таа помош, но може би има некој кој што повеќе му треба оваа помош. Разбирате, во таа смисла за некојаш може би ќе сгрешиме, но се трудиме да исправиме таа грешка полека. Секој што неблагодарно кога се дела тие, секој случај, да речам, пакети, бидејќи да, секој мисли дека него му е потребно кога станува збор за социјално загрозени семејства и сиромашни семејства. Јас верувам дека е тешка таа определба кој да добие пакет или кој нема да добија. Прашањето ми е, дали во сето ова акција, веќе која што се организира, мора да напоменеме по 15-ти пат, учествува бизнис секторот, учествува Македонската православна црква со своји донации? Да. Во секој случај, значи, бизнис секторот секојаш не поддржува. Јас не могу пати напоменувам во овие пресови изјави дека овие две акции ги организираме за велик ден заедно со бизнис секторот, значи, буквално, цел прилеп е покриен со тие писма, пликови, како известување што им ги носиме за дека се случува некаква акција, дека се одвива. Значи, имаме доста помош од приватниот бизнис сектор, нормално и Православната црква се учествува со донации, со продукти кои ги имаме, со масло, значи парични средства, продажба на свеќи, значи за Божик имаме акција на самиот параклис на Свети Никола, таа акција, тие свеќи се донации од црквата, тие свеќи црквата ги донирала, ги продаваме, со тие средства нормално се прават пакетите. Во секој случај, значи, сите активно работиме на хуманитарната заедно со бизнес секторот од Прилеп. Ова неслучајно го прашувам со оглед на тоа што навистина е економска криза и приватните компании, бизнис секторот во Прилеп се наоѓа исто така во криза, па колку подаваат рака во можност или неможност или споредбено со минатите години, бидејќи ситуацијата не беше иста, еве, така да речеме, пред короната и после короната и се тоа што ни се случува во светот поврзано со креирањето или создавањето на оваа економска криза. Имаат ли слух приватниот сектор, малите дојчанчиња, големите фирми на Прилеп за да подадат рака парично или пак со она што го произведуваат? Не знам како да кажам, во секој случај јас немам толкава контрола кој колку дал. Овие поголеми фирми секогаш, значи, се слушаме, имаме контакт со нив. Јас сум презадоволен од помошта која ни е нас пружена од приватниот сектор. Секогаш се тука за нас, секогаш имаат слух за нас. Оваа криза не погоди сите дефинитивно, значи ја најмногу баш овие семејства кај што помагаме, значи тие се во секој случај најпогодени. Како и да е, значи јас сум задоволен од се тоа што Прилеп го прави како донација. Таа и беше целта на оваа хуманитарна акција, да се разбуди таа хуманитарна дејност, таа хуманитарна свест кај народот, кај прилепчани. И секогаш плюс од овие акции хуманитарни што ги правиме, значи еве последниве две години бевме сведоци на многу хуманитарни акции кои ги правевме за помош на некои семејства кои што беа погодени од ковид кризата, значи за хитни операции, за лечење во приватни болници, тоа беше страшно последниве две години, страшно многу пари се собраа, мене ми е жал што се случуваат такви работи, значи приватното здравство ни е посилно и посебно од државното здравство и мораме се тоа да го донираме ние граѓаните, собиравме средства за да спасиме некој живот, некој може би спасивме, многу нив ни отидаа, за жал, тука е проблемот, но како и да е, значи, кога ги сумираме сите овие работи, јас сум задоволен од како Прилеп, прилепчани, приватниот бизнес сектор и сите општо, како граѓани, како верници, го правиме, што го правиме за хуманитарната
организација Светени Коден Пилепски и Тисмански. Денеска сме петок, уште еднаш да повториме каде се наоѓаат кутиите, до кога можат граѓаните, сите оние кои што добронамерници, не мора да бидат и православни, ако сакаат да донираат, се разбира сите, да помогниме, да еден убав празник биде прославен и во 100-150 семејства кои што навистина се на работ на екзистенцијата, како што велите и вие, така да каде се и до кога ќе можат да донираат парично. Се разбира и понатаму останува можноста да се донира и кога тие пакети ќе им бидат предадени на верниците. Така, значи кутиите се поставени во четирите поголеми храмови во Прилеп, значи црквата Свето Благовештение, црквата Свето Преображение до нас или грчката црква што ја викаме ние, во црквата Свети Кирил и Методи, вика на Параклис и црквата Света Петка во Точила. Значи во тие четири храмови се поставени тие црвени кутии на кои пишува донација за сиромашните семејства. Кутиите ќе бидат оставени таму до 17, значи до Цветници, до недела, до сам ден Цветници. После тоа мораме да се преброиме, да видиме како е состојбата, да ги направиме тие пакети. Ни треба уште ден, два, три да ги составиме тие пакети и мислам дека во среда по Цветници, дека ќе бидат доделени тие пакети. Е сега, начинот до сега на делување беше преку такси фирмата 1313, која пристигнува во помош за да ги разнеси тие пакети. Значи, ги разнесуваја, ќе ми простат сега и ми отиде мислата, не знам како беше, мислам беше такси Прилеп. Значи, преку нив се разнесуваја до оние што треба да си ги земат пакетите. Односно, си ги земаја од самата црква и со такси превоз се насеја до дома бесплатно. Исто така, сакам да напоменам и да напел да упатам. Значи, еве, ние сме еден, така да речем сега, нескромно може од моја страна, добар пример како треба да функционира црквата, како треба да не сплоти сите заедно, да ги оставиме настрана и овие политички притисоци, партии и сите тие глупости што ни се случуваат во денешницава, да ги ставиме настрана и овие болести кои сега ни се наметнаа. Значи, еве еден пример како треба да функционираме како црква, еден апел до сите други цркви од селските парохи, затоа што ова хуманитарна не работи само на територијата, не делува на територијата на Прилеп, него одиме и по селските општини, ги офаќаме нив со ова хуманитарна акција, значи нека околу 30 на пакет додат по селата, би ги замолил свештениците селски да направат некаква слична на оваа акција, значи на самиот ден на Цветници во сите цркви се служи, секад има луѓе, секад има верници кои ги посетуваат тие храмови. И едноставно да помогнеме сите заедно да собериме што повеќе средства, да опфатиме што повеќе семејства, значи да можеме да функционираме многу подобро од ова сега што е. Односно, да е доближат ова акција, хуманитарна акција која што е започната, да му е доближат до верниците и онаму каде да, што еве не се поставени тие кутии. Да ги вклучиме, значи селските парохи. Јас не мислам дека градот е толку богат, а селата се многу сиромашни, имаме многу луѓе кои што во селата се моќни можат да помогнат. Мада оваа помош не се заснова само на големи донации, значи јас викам доволно е да поминиш во црквата на тој ден, да пуштиш 50 или 100 денари, сите помалце ќе собериме стварно многу. Мислам, тоа што нас не изгледа малце, на овие семејства му е многу битно и му е многу, мислам, многу му помагаме. Добоски, благодарам ја за овој разговор и ние ќе останиме со апелот и денес петок за да ги потикнеме сите оние кои што не слушнале за хуманитарната акција која што ја организирате. Верувам дека ќе се соберат многу повеќе средства и дека не само овие 140, дека и други семејства ќе добијат пакети за достоинствено да го одбележиме еден од најголемите и најубави празници Великден. Да, така е. Ви благодарам вас на поканата. И поздрав до гледачите и слушателите. Благодарам.